Подолго време читам и препрочитувам, тоа што 38 години предавав на матурантите филозофија, погрешно. Дека постои грчка филозофија, грчка мудрост и не знам што. Кога се пензионирах и почнав да ги земам баш грчките изводи, па земам од почнувачи редом да ги препрочитувам делата на Аристотел, на Платон и останалите, видов дека грците во 5 век, кога биле во цветот на својата држава, за времето на Перикле, констатирале дека нема филозоф. Ниеден филозоф не е грк. И тогаш го фатило на него паника. Каква држава, каква култура, без филозофија, ништо не правиме, одете, собирајте ги. Помало азискиот брек и насекаде. И така, создале кон крајот на 5 век, така наречена грчка филозофија. Го присвоиле Питагора е Пеласк, македонец. Неговата секта, заедно со други македонски секти, долго владееле и по неговата смрт. Кога дошле тираните на островите, македонците морале да побегнат, дошле преку Тракија, преку Македонија, Сиракуза, Таран, и тамо грците ги го убиле не само Питагора, туку и 40 негови ученици, зашто се не се сложувала нивната филозофија, нивните секти со погледите и сваќањата на атинските тирани и атинските војсководачи и така натаму. Не само тоа што ги собрале филозофите, ами ги испотепале. Така Емпедокле, претходно сакам само да кажам дека најголемиот број од филозофите се кралеви. Питагора е кралско потекло и он затоа и се занимава со семирот, со бројките, не сакајќи да се соочи со така наречената демократија на грците. Емпедокле носел црвен плашт како знак, како одлика на неговото кралство. И грците го фрлиле во етна, зашто се представувал како божество. Македонските кралеви се прво свештеници, тие ја носеле не само власта, династијата, тие ја носеле писменоста, тие ја носеле и религијата и митологијата и така натаму. И сите филозофи го носат тоа обележие. Емпедокле, бидејќи имал кралско потекло, го фрлиле во етна да видат дали како Бог жив ке испари. Потоа го убиле Сократ, али трагична е и смртта на Протагора. Протагора, Анаксагора, тие потекнуваат од бреговите во близина на Пела. Тука е Стагира, тука е Абдера, Милет, Хефес и така натаму. Протагора рекол, пошто Атина вовела, како што вовела лажни филозофи од сите места собрани и лажни богови. И он рекол за вашите богови, не можам да кажам, ни дали постоеле, ни дали не. Го пратиле во една трошна во бурно време лаѓа, издупчена, и тој се удавил. Го убиле и Протагора, а уште повеќе зашто софистите ги предводел и станал битна личност, доден од исто така сограѓанин на Демокрит. Убиле уште много филозофи, али најтрагичното е што го убиле Аристотела. Аристотел, кога почина Александар Македонски истата година, се пожали на кукута. Тоа е класичното тровење што во Атина постоело. Добил грчеви во стомакот и ненадејно отишол. Тоа е рака, а самиот кажал: морам да бегам од Атина, зашто уште еднаш грците ќе се огрешат како што го убија Сократа. Да не ме убијат мене, и на исти начин ја убијан и Аристотел. Е, сега малку сакам да кажам, има уште многу филозофи што не ги спомна, меѓутоа е точно дека биле повикани и кога виделе дека Грција не е тоа што е нивната идеологија, нивната мудрост, нивната филозофија, почнале да ги тамат еден по еден. Извинувам, чии се тие филозофи? Македонски се. Македонци. Македонци, сите дојде. Еве само ќе ми тама. Вопшто не може да биде грчки филозоф, зашто? Неговиот татко Никола, неговиот дедо, прадедо, линија преку
Хипократ до Асклепио божество бил, тој е Аполон или Асклепио, тоа се заштитата на македонската медицина. Како може Филип да освојува, не Балкан, не. Како може Александар да освојува континенти без да има наука, без да има медицина? Како може да ги лечи своите војници, ранети ги? Не само Аристотел го подучувал ученикот, измислица ја седно спишува во пулс, дека Платон и Аристотел не се виделе во животот. Материалистичката, космолошката линија ја водат македонските филозофи. Али го подучувал, Аристотел го подучувал на Александра, а го учил и во медицина. После секоја битка седнувал кралот, еден по еден ги викал и ги прашувал, да ја видам твојата рана, сам ги лечел. Али што е најинтересно, податоци што не се пишуват, не се прокламират. Хипократ, чувениот грчки лекар и татко на медицината на Европа, е македонец. Тој живел и бил личен лекар на Аминта. Синот на Хипократ е личен другар на Филипа и го следил Александра до Индија и назад. Не само што одиле лекарите, туку, таа големина, синтезата и систематизацијата на целокупното научно создание, филозофско и религиозно све, тоа го направил во тие четири групи на списи Аристотел. Кога тоа го направил, не може никога што да го направи без една кралска помош, без еден музеум на 14 километри од Пела, каде што бил прв универзитет по медицина во светот. Иако на плочките во Нивева откриени се податоци за лекарите, грците, превземајќи ги, и ако тие не се откријаја, истите тие податоци ги припишуваат на Хипократ како на свој лекар. И вика дека тој давал прогноза, а не диагноза во своето лечење и напишал безброј тие книги. Тие книги не му припаѓаат само на Хипократ, ами на целата медицинска школа во македонската традиција, во македонската писменост. Како што на Аристотел не му припаѓа целата таа филозофија, туку на сите негови ученици што вршеле систематизација, и најголема заслуга е на Александар, зашто кога Александар тргнал, таа жива патувачка лабораторија, може би таа прва наука, тоа е Академија на науките во светот, тргнала пеши да го освојува светот. Тука биле агрономи, тука биле инженери, граделе мостови, правеле оружје, тука биле математичари, пресметувале, тука биле оние кои што го мереле патот, висините, ја изменил географската слика на светот. Али најмногу што допринел секој минерал, секој елемент, секоја животно, секоја билка, по брзата врска на царскиот пат. А кој е тој царски пат? Ќе ми кажат, Вија Игнација. Тој е царски пат, царски крезак, царска водица, царски дворови. Преполна е Македонија со тие термини. От драч од Вавилонија идел преку Пела, преку Стоби, преку Хисхена, преку Стубера, преку идел и ги поврзувал македонските престолнини, зашто кралевите 38 династички наследни ги обединувале македонските кралства, како што тоа било исто така на исток. Од Нивева, па Троја, па Сузи, па Персепол, тој пак го изградил Кир и држел стална врска со македонската династија, се борел со грците во Атина. Додека тие градови племена се раскарували, се тепале, македонските кралеви дебнеле и го начекале, дочекале времето на Филипа и настапиле. Ја покорине, Грција никако држава, никако народ не можела да постои, само еден кралски народ може да има и академија, и наука, и филозофија, и се тоа што останало во едно културно наследство на Европа, но не од Грција, туку од Македонија.